Во однос на младите, можам да кажам дека заради тоа што демографски најпогодена е таа категорија на возраст од 18 до 24, но за жал имаше и малолетници, нормално е да младите го чувствуваат тој страв поизразено, затоа што они најчесто одат по тие дискотеки. И овде има поврзување и чувство на припаѓање и да доаѓа до тој момент дека можам и јас, можев и јас да сум таму и ова да ми се случи и мене. И кога се работи за таква помисла, го губиме чувството на сигурност, што значи дека не сме заштитени. Ние кога ќе се почувствуваме дека не сме заштитени, нормално е дека тоа ќе ни влијае како голем стресор, кој што после, нели, ќе влијае и на чувството на анксиозност.